На Балканот една песна да испеете, таа ќе биде доволен повод да се отворат некои од прашањата кои се поврзани со големо државните, со националистичките, ако сакате, и со различните интерпретации на историјата и на собствената положба на групите, на поединците на Балканот. Тоа секако реакцијата на хрватската држава, се надевам реакцијата и на некои други субјекти, укажува дека има определена нелагодност и дека се постигнати определени цели. Македонија како држава која има добри односи со балканските држави треба да инсистира на тоа да не се употребуваат настани или да не се поведуваат активности кои дополнително ќе ги влошуваат или разбрануваат односите на Балканот. Таа нема потреба да, според мене, да се определува за карактерот на резолуцијата, зашто резолуцијата е документ со кој се изразува определен став. Овде се изразува став на Црногорското собрание, во кој што доминираат определени политички структури, кои повеќе или помалку се можат да се нијансираат во балканските и други контексти, поблиски до една или друга структура во некој соседството, и дека таквата реакција може да биде само дополнителен мотив за оние кои што се инспирирани да го поттикнат Балканот да се поврати на позицијата на буре барут, да ги интензивира тие. Да се надеваме дека Македонија во тој контекст ќе ги следи собствените цели и интереси и дека ќе ги поддржува оние напори кои водат кон меѓусебно разбирање и почитување на Балканот и меѓу соседите во него.